Секторот за внатрешни работи од Битола во пресрет на матурските прослави и оваа година подготви превентивно-едукативна кампања за безбедни матурски вечери. Претставници од Одделението за превенција изминативе неколку дена ги посетија средните училишта на територијата на општина Битола и со матурантите разговараа за неопходните мерки за безбедност при одржувањето на матурските прослави. При крај сме со активностите околу безбедните матурски прослави и можам да кажам дека на нашето подрачје сношти веќе се почнати. Така да, со одржување на некои превентивни кампањи од наша страна, средби со директорски кадар, образовен кадар, совет на родители, ученици нормално, со испраќање на еден апел до нив за безбедни прослави, во смисол да не се користи алкохол, нормално и дрога. Планираните мерки, како што информираат, се преземаат со цел елиминирање на можностите за нарушување на јавниот ред и мир и појава на други асоцијални однесувања, како и спречување на управување на моторни возила под дејство на алкохол или психотропни субстанци. Тука апелираме и да се намалат и оние нарушувања на јавниот ред и мир во смисол на да не се учествува во расправи, тепачки, нарушување на јавниот ред и мир во смисол на викање на јавни места и така натаму. И апелираме нормално, како и во секоја превентивна кампања, да не се употребуваат пиротехнички средства, да не се употребуваат огненото оружје. Од СВР Битола со апел и до родителите да не им дозволуваат на своите деца за време на матурските вечери да управуваат моторни возила. Подобро е да се оди со јавен превоз, такси превоз, или пак ако веќе оди користи моторно возило, доколку конзумира одредено количество на алкохол, што не е безбедно за управување на моторното возило, нормално, подобро е да го остави, да користи такси превоз, отколку да направи некоја работа со која ќе се кае понатаму во животот. Секторот за внатрешни работи од Битола слични активности ќе презема и за безбедно одвивање и на полуматурските прослави на целото подрачје.